Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Бујар Османи, Маричик, Заев, Ковачевски и Филипче треба да се засрамат за ова што и го направија на Македонија. И е рамно на велепредавство ставањето на Македонија во подредена ситуација. Заев, Ковачевски и Филипче свесно ја втурнаа Македонија во црно сценарио, да бидеме оставени сами на Балканот и неинтегрирани. Ова е дело на една подолга и посеопфатна стратегија, за чиј интерес работеа сите кои не и мислат добро на државата. Посебно внатрешниот фактор кој е уценет и фатен во корупција. Заев и Филипче прво лажеа дека Македонија ги почнала преговорите. Сите ја паметат сликата на Заев од владиниот авион, со кој се манипулираше и се создаде привид, за само после неколку часа да се види дека немаме датум, ниту почеток на преговори. Што велеше Филипче? Премиерот Зоран Заев во изминатите 3 години донесе низа тешки, но целосно исправни одлуки со кои обезбедивме иднината за нашата земја. Тоа што тој и тимот го постигнаа во сите досегашни преговори, како и напредокот кој го направивме во Европската Унија, се за најголема почит. Ова го кажа Филипче за Заев во ноември 2020 година, кога самиот Венко Филипче мислеше или сакаше ние да мислиме дека Заев не внел во Европската Унија. Во целиот овој период Македонија тонеше во криминал и корупција. Од ситуација да бидеме пред Албанија, истата не пристигна и бевме ставени во ист кош. Целта на Заев, Османи, Филипче беше исполнета. Целта на СДС и ДУИ не завршува тука. Следна цел им беше Албанија да се одвои од нас и да оди напред, а Македонија да остане заглавена, за да можат да градат криминал и корупција наместо европски вредности. Нивните погрешни политики придонесоа ова да се случи и да биде реалност. И денес, кој ликува на одлуката Албанија да се одвои од пакетот со Македонија и да ги започне преговорите? Само СДС и ДУИ можеме да ги видиме како бараат политички виновници и се абстрахираат од одговорност. Почитувани граѓани, за сето ова виновни се СДС и ДУИ. Виновни се затоа што 7 години ја потонаа државата во корупција и криминал. Додека зборуваа за Европа, не донесоа до ситуација да имаме судство со доверба од само 2%. Раст на бруто домашен производ по глава на жител за периодот 2017 до 2023 година дупло помал од земјите од регионот. Здравство кое колабира, образование во кое немаше учебници. ВМРО-ДПМН верува и ќе работи исклучиво врз вистински вредности и во интерес на македонските граѓани. И покрај сите обструкции ќе продолжиме да работиме силно за целосна трансформација на државата. Ви благодарам.